Одеме на кај пристаништето Нихавен, тоа познато, малку почна да прска. Киде смена на кралската стража. Алюсни, марш! Една атракција, чисто позната од Данска, Копенхаген. Нихавен, ка се вика тоа? Ја згради Байдел. Ја згради Боја, Масади. Ева ги тие, Масади. Ова само угостителски објект. Значи дојдеме до уште една атракција што беме планирали уште, улицата Армагедон. Тоа е едно големо шеталиште огромно. Уно со дуќани. Еве, уште сме на таа улицата. И стварно има многу бави градби. Че ова е зградата, како ја шо знам, на локалната самоуправа на Копенхаген. А тука негде на 50 метри амбасадата на Македонија, ама нема шо да тражим. А ова е постат тук. Тоа е Луна парк, ама само тоа е Луна парк во Тиволи. И тука. Се, да. Ама много емоции не се гледува. Добре.